Добро вечер од Велес, од градот на Рацин, каде што токму во овој момент во големата сала на новата театарска зграда се случува и затварањето на 54-тите Рацинови средби. Во моментов се доделуваат овогодинешните награди на лауреатите на 54-тото издание на Рациновите средби. Оваа година за прв пат имаме доделување поскупно на почесното признание Рациново, кое што се однесува за афирмација на македонскиот јазик, културата и книжевноста. Оваа награда патува во Хрватска кај Предраг Матвеевиќ, кој поголем дел од својот работен век го посветил на промоција на македонскиот јазик, на македонската култура и на македонската книжевност. Неговото семејство не е тука во Велес, но во контакт со организаторите тоа рекло дека целиот работен век Матвеевиќ го истражувал Рацин и веруваат дека каде и да е сега дека оваа награда него му е многу драга. Кога станува збор пак за Рациновото признание, оваа година тоа оди кај Ана Стојановска за романот Јас Илин отпосле. Овие Рацинови средби или на оваа последна вечер, на последна манифестација на Рациновите средби, присутните ги поздрави градоначалникот на Велес Славчо Чадиев, па јас предлагам тука да слушнеме дел од неговата изјава. Општина Велес посветува големо значење на оваа манифестација. Со неа од година на година заеднички се посетуваме на ликот и делото на Коста Солев Рацин. Ова е една од манифестациите по кои Велес е препознатлив не само во државата, туку и пошироко. Вечерва сакам да им честитам на наградените. Сакам да им посакам да продолжат да пишуваат со истиот мотив, истиот жар како и досега. Наградите се признание за вложениот труд, за вложената енергија. На организаторите сакам да им честитам за успешната реализација. Новиот концепт и промените кои ги воведаа во последните години, се надевам дека ќе ги проглабочат понатаму. На крај сакам да им порачам на младите, нивните генерации, да го чуваат ликото и делото на Коста Солев Рацин, да ја негуваат неговата поезија и проза, да бидат горди на тоа што се негови следбеници. Инаку да напоменам дека во текот на вчерашниот ден беа доделени и наградите антологија на болката и напиши љубовна поезија во 140 карактери. Антологија на болката ја доби Митко Апостолов за делото Тело одречено од пливање, кое што во текот на денешниот ден беше промовирано тука во Велес, додека пак за пораката Љубов и мир или Љубов и војна, љубезно од љублир до љубојна. Ова е твитер пораката која што ја напиша Надица Тренчевска, која што покажа дека Рацин е присутен и кај младата генерација, која што на еден иновативен начин пишува љубовна поезија и љубовни пораки. Организаторите на овие 54-ти Рацинови средби, Сдруженијето на граѓани и друштва, Фестивал на античка драма Стоби, овие Рацинови средби ги одбележи со азбучирањето по Рацин, манифестација во која што се вткаја и најмладите велешани или оние дечиња кои што се дел од детската градинка Димче Мирчев. И на вчерашното отварање и вечерва на затварањето на овие 54-ти Рацинови средби се покажа дека секоја буква која што ја имаме во кирилицата е буква која што се поврзува со делото на Рацин. Тоа пак символично треба да ја пренесе пораката дека Рацин е секаде околу нас и дека Рацин живее со секој од нас. Толку од Велес, од градот на Рацин.